Добро вечер, добре дојдовте 24 анализа. Судско-обвинителската војна ги извади на површина валканите гаќи, како што напиша во СМС пораката обвинителката Вилма Русковска до апелацијските суди на површина. Дали со оваа војна и со пораките што меѓу себе и острите критики си ги пратија меѓусебно на површина излегува и валкани талишта во македонското судство и на површина сето она што заткулисно целиот овој период се случува во земјава и во односот помеѓу судиите и обвинителите. Каде во овој процес, каде што и адвокатите се еднакви во постапката, каде се тие и дали се чувствуваат и онеправдани, меѓутоа што може да се очекува во наредниот период со случајот Рекет, зошто толку реакции во јавноста по пуштањето на Катица Јанева од притвор, беа ли прекршени протоколите при спроводот на поранешната јавна обвинителка од шутка во куќен притвор, прекршени ли се човековите права на Бојан Јовановски, за кого неговиот адвокат обвинува дека е во критична здравствена состојба, додека пак извештаите на контролите велат дека нема прекршување на постапките. Дали ветингот што предизборно го најавува власта, ќе ги расчисти сите овие дилеми во судството и конечно Македонија ќе добие правосуден систем каков што треба да има секоја демократска држава. Ова се дел од дилемите за кои што вечерва ќе разговараме. Јас сум Душица Мрѓа, а вечерва гости во 24 анализа Туше Гошев, поранешен министер за правда, адвокат. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Ве благодарам што прифативте поканата. Александар Новаковски, адвокат и директно инволвиран во случајот Рекет, односно бранител на обвинетиот Зоран Милевски Кичец. Ви благодарам што прифативте поканата. Благодарам. Ке зборуваме и за делот во однос на вашата одбрана за Милевски Кичец. Пред да почнеме со дебатата, јас сакам да го видиме прилогот на колешката Ирена Каревска за сето она што денеска се случуваше од судско-обвинителската војна, меѓутоа и за најавата на Советот на јавни обвинители дека ќе ја повикаат Вилма Русковска на отчет. Обвинителката Вилма Русковска утре ќе треба да даде отчет пред Советот на јавни обвинители за заканувачката СМС порака испратена до судиите кои ја пуштија Катица Јанева во домашен притвор. Првиот човек на Советот, Ацо Колевски, за телевизија 24 потврди дека дописот од апелација стасал до Советот, а откако ќе го чујат и ставот на Русковска, вели ќе излезат со свој став. Судскиот совет пак остро ја осуди Русковска и ја обвини за вршење притисок врз судството. Зад апелацијските судии застана и председателот на Советот. Судскиот совет ќе застане позади секој судија кој честно, совесно, со интегритет и професионално се врши својата функција, а не и против судии кои што постапуваат спротивно на овие работи. Русковска не сака да коментира ништо повеќе. Во СМС порака само ни одговори дека стои зад соопштението на јавното обвинителство, според кое нејзината изјава дека, како што рече, ќе ги истресе од гајки судиите кои ја пуштиле Јанева да излезе од шутка, не е закана, туку момент на разочарување. Со своји ставови денеска се вклучија и политичарите. ВМРО ДПМН ја обвинува дека препукувањата меѓу обвинителството и судството се сценарио на власта. Премиерот Заев пак воздржан. Вели по препораки на Прибе нема да коментира судски одлуки. А токму аферата Рекет уште еднаш ја покажа потребата од ветинг и проветрување на судиите и обвинителите, смета дел од адвокатската фела, но се сомнева дека има политичка волја за тоа. Како доаѓаат на власт, така ставаат нови судии. Не ги чепкаат старите, него нови ставаат. Само го зголемуваат бројот на судии. Напротив, треба да се преполови бројот на судии и на обвинители, судиите да добијат друга надлежност, да бидат суд, секој судија да биде суд. Што значи тоа? Да има 2-3 стручни соработника, 2-3 приправника, службеник, доставувач, дактилографи и тој само да суди. Според Јоанидис, пораката на Русковска не е закана, а ако имала аргументи за притворот, одлуката на судиите е избрзана. Како самата ќе ги правда зборовите во СМС пораката, останува да се види утре на седницата на Советот на јавни обвинители, а образложението може да биде усно или писмено.
Тоа беше прилогот со сето она што се случуваше денеска на тема судско-обвинителска војна на прилогот на колешката Ирина Каревска. Господин Гушев, очекувате ли постапка за Вилма Русковска? Јас мислам дека конкретниот случај за кој сега зборуваме, практично станува збор за еден систем на приватно мислење на обвинителката, познат во правото когитационес поенам немо патитур, а тоа е дека секој за мисла не треба да биде казнет, туку кога мислата објективно ќе се материализира во надворешниот свет и ќе предизвика дејствија, ние тогаш за дејствијата може да разговараме. А за мислите дали некој ќе биде истресен од гаќи и дали како ќе се постапи, тоа е индубија прорео е предпоставка која апсолутно нема никаква основа за да може обвинителката да одговара за злоупотреба на својата обвинителска длъжност. Закана во пораката на Русковска вечерта до апелацијски судија кој што одлучувал по жалба? Апсолутно не е закана. Апсолутно не е закана. Тоа е мислење дека обвинителката е решена до крај да ја истара правдата на Виделина. А тоа е дека секој треба да биде одговорен за делото во постапка пропишана со закон и за дело за кое е пропишано со закон. Господин Новаковски, во случајот на пуштањето од притвор во куќен притвор на вашиот клиент немаше вакви полемики, вакви остри реакции, бидејќи Русковски имаше и давано позитивно мислење. Како вие ја оценувате заканата, како што самиот судски совет ја нарече и апелацијските суди на обвинителката, и дали очекувате дека ќе има постапка за Вилма Русковска? Па добро, сега малку е прашањето, бидејќи јас сум еден од бранител на еден од обвинетите во случајот Рекет и познат под името Рекет, но сега ќе го тргнеме тоа на страна и мисламе коректно да го тргнеме во моментов, после ќе одговорам све што ги интересира и вас и јавноста во однос на тоа зашто и како. Ние знаеме дека секоја одлука која се носи е поединечна и поединечно се разгледува. И притворот и начинот на употреба на новиот закон за кривична постапка си има фази, секој адвокат си планира одбраната и секој си постапува во одреден момент кога смета. Дозволени се сите можни средства, примери да се спогоди со одбраната. Ние дадовме исказ во тој предмет. Имаше услови да се даде позитивни мислење и да се оди во куќен притвор. Значи, тука нема збор, а во однос на ситуацијава сега што настана овие 2 дена, и јас го делам мислењето со колегата, затоа што сметам дека ево, ќе постапи, например, надлежните кои треба да постапат. Добро е што институциите ќе разгледаат дали постојат елементи тука, дали не постојат елементи на некоја одговорност. Прво, мора да се свати дека може би одлучиле врз основа на аргументи, но целиот случај кој се одвиваше зашто изреагирала така, ќе се го објасни пред надлежните, а во моментов не можам да кажам која била идејата, дали од кои причини и зашто одлучиле да оди во куќен притвор, тоа си е работа на судот. Не ги знам ни аргументите за да би можел да ги коментирам. Ако ми дозволите само имам едно вкусно прашање, значи да бидеме по конкретни. Значи, ако ти со советот сте ја пуштиле катица, да знаеш дека од гаќи ќе ве истресам цел совет со финансиска истрага. Заради студии како вас никогаш нема во Европската унија да влеземе. Ако не е твојот совет, се извинувам. Ама ако сте вие, ќе видите ова SMS пораката што ја објави апелација вчера, која што Русковска испратила според информациите до судијата Јанинич. Не гледате воопшто закана во ова со финансиската истрага? Јас не ги знам сознанијата дали има или нема. Затоа не би можел да кажам. Во однос само на ова SMS пораката. Не гледам закана. Сакам и тоа да кажеме дека кај нас практично не функционира системот на воедначена примена на одредбите од законот за кривична постапка. Од тие причини настануваат тие небулозни состојби, затоа што Врховниот суд никогаш не направи на општа седница да донесе заклучок или одлука на кој начин
до каде може и на каков начин ќе се применуваат одредбите од член 164, 165 и 171 од Законот за кривична постапка. Од тие причини, ако погледнете во текот на временскиот период повеќе од 10 години одназад, ќе видите за какви случаеви има определувано притвор и кога ќе ги погледнете сегашните обвиненија и действија кои се предмет на обсервирање во тие кривични постапки и да носите вакви одлуки со помислење на судот, по слободна судијска оценка дека е неопходно да биде домашен притвор, не биде притвор, јас мислам дека не е воедначена судската пракса во единствена примена на одредбите од Законот за кривична постапка. Од тука е и обвинителката разочарана во врска со начинот на одлучување на судовите. Не е тоа закана, тоа е мисла дека треба некој веќе во Република Македонија до крај да застане на словото на правото. А тоа е доследно да ги применува одредбите од Законот за кривична постапка, а не по слободното судијско убедување на судот да може да се носат секакви одлуки и судот не е одговорен, не е воедначена судската пракса, а не се прашувате и како јавноста во Република Македонија ја прима таа одлука. Од тие причини ваквото одлучување и невоедначената судска пракса во примена на одредбите од Законот за кривична постапка, нашето судство ја изгуби довербата и јавноста повеќе нема доверба во одлуките кои ги носат судовите. Тука е главната небулоза, не е заканата или каква е тоа закана, мислата може ли да биде закана? Мислата е когитаре, тоа е одлука за отпочнување на действие, а не е тоа действие со кое може да се направи дело. Тоа значи дека јас не знам за кое действие ќе расправа Советот на обвинители ако она веќе искажала таква мисла. Мислата на неа е дека е решена до крај да го испочитува законот и да ја истера правдата до крај. Судскиот совет е многу конкретен во осудата на обвинителката Русковска, велат грубо кршење на принципот на еднаквост и равноправност на учесниците во кривична постапка, влијание врз јавноста по однос на законитоста на судската одлука, спротивно на уставот и позитивните законски прописи, злоупотреба на правата во судска постапка, недозволено мешање и притисок врз судиите при донесување на судски одлуки, нарушување на угледот на судот и судската власт преку создавање на правна несигурност како еден од сегментите на принципот на владење на правото. Судски совет, ова е соопштението од Судскиот совет. Добро, значи Судскиот совет дал соопштение, но ве прашувам јас сега за... Значи изјава денеска и председател. Да, добро, значи комплетно се согласувам со колегата, значи ние не можеме се уште да ги сватиме како да го променуваме новиот закон за кривична постапка. И целата актуелна јавност и све очите се вперени во кривичниот суд и во обвинителството за организиран криминал. Каде е тој судски совет да реагира на тоа што се случува и во другите судови низ Република Македонија? Дали вака реагира на одредени наши поплаки од адвокатите, каде што има еклатантни примери за кршење на законот од страна на дел судии? Јас имам еден став кој го секогаш соопштувам. Значи, во судството кај нас во моментов има многу поштени судии. Тие судии се уште судат во прв степен. Многу судии се привилегирани, напреднати во Врховен суд, во Апелационен суд. Не зборувам конкретно за овај совет и за овај конкретен пример. Јас тој судски совет доста го почитувам. Но јас да ви кажам дека вистина Републичкиот судски совет нема никаква реакција на такви примери каде се гледа каква злоупотреба имаме конкретна и нема никаква реакција. Ево, нека излезат со извештај за кои судии покренале нешто. Имаме случај, например, во некои судови во државата, каде што
има мала надлежност судот, не се закажува расправа за 9 месеци, се водат постапки по неколку години, се уште тие суди и судати може би да бидат утре и председатели на суд. Каде е тој судски совет во овие примери? Сега доаѓаме до една изјава, едно мислење, како што кажавме, и сега одеднаш се активираат сите органи за да расправаат за мислењето. А ние имаме колку поплаки има во Републичкиот судски совет за други одлуки, никој не реагира. Добре, значи, што... може би обвинителката, не зборувам за конкретниот случај, но генерално, може би е револтирана за одредени одлуки кои се случуваат и може би било моментално, не викам дека е оправдано да се даде таква порака, но сепак треба да оставиме институциите да видиме како ќе реагираат. Но како што реагираат сега, треба да реагираат и на други работи кои ние ги пројавуваме како адвокати и граѓаните. Што доколку Нича не објавеше пораката и денеска имаше отворена истрага за финансиска истрага, да речеме, за судиите во апелацискиот совет, например. Видите сега, тоа е веќе прашање кое вистина Хипотетичко. Не би рекол не заслужува одговор. Прво, обвинителството нема да си дозволи да покрене према некого истрага без одреден доказ. Тоа е, мислам, да тоа не би се осудило никој, барем од мојата пракса, сега шефицата на оделот за организиран криминал да покрене истрага против судии, било кој судии и било кој други, ако нема одредени елементи. Добро, апропо, аналогно и сега јас да погаѓам дали ќе се случило тоа, не. Аналогно на ова, дали најавува дека има докази тогаш? Евентуално, аналогно на вашиот став. Моje мислење е ваквиот пристап да го решаваме преку телевизија случајот, дали обвинителката ги повредила одредбите од законот. Падната е довербата во институциите. Ова е само уште едно... За таа доверба сакам да прозборуваме. Да. Ако ги погледнете незаконито снимените разговори и ако ги извадите сите случувања кои се случувале и кои произлегуваат кривични дела од тие незаконити спроведени разговори, јасно може да утврдите дека кај нас апсолутно судството не функционира согласно на одредбите од позитивните законски прописи. Втор случај на објективна критика за судството е извештајот на комисијата на Прибе, каде што точно ги лоцира проблемите дека нашето судство апсолутно не функционира во владењето на правото, во заштита на слободите и правата на граѓаните, во обезбедување на правната сигурност на сите учесници во правниот сообраќај од една страна, а од друга страна може да замислите дека при ваква фактичка состојба, при вакви еклатантни кривични дела, судскиот совет против ниеден судија не покрена ниту една постапка. Се поставува сега прашањето. Дали на ваков начин ќе продолжиме да функционираме и дали согласно на забелешките на Прибе на страна 4 од неговото известување кај што кажува на Академијата дека одредени судски моќници одлучувале за именување на судии, унапредување на судии, наградување на судии, дисциплински казнување на судии и разрешување на судии. Може да замислите во каква состојба се наоѓа нашето судство. Имаше пред известен период постапка за председателот на Врховен суд Јован Вангелов. Сега, јас не сакам да ги именувам поединечно. Совет имаше постапка, бидејќи рековте немаше постапка, имаше постапка. Објективно сега се поставува прашањето. Дали понатаму треба да му се дозволи на ово судство на ваков начин да функционира? Дали ветингот е крајно неопходен за да се направи во Република Македонија за еднаш, за секогаш го решиме случајот на корупцијата,
на волунтаристичкото одлучување на судиите, на самоволјето на судиите, арбитрерното судење и избор на судии на определени предмети и дали на ваков начин не треба веќе власта да го отпочне со правниот институт. Ке зборуваме за ветингот, бидејќи многу слушавме и за реизбор и за ветинг и така реакција на судскиот совет без да почека барем да ги изведе основните факти или да ги најде причините зошто е дојдено до таа фактичка состојба, да даде мислење од декларативен карактер дека биле повредени тие права, за мене тоа е практично инквизиционен начин на постапување на судството, каде што нашето судство и понатаму на ваков начин се брани по одлучувањето на својата логика. Зошто тоа судство веќе е механизам кој сам функционира по своја совест. Тој веќе има свој менталитет, тој не го штити владењето на правото, туку ја штити својата положба да не ја изгуби и да не дојде до состојба да се одговара за се што се случило во последните 10-15 години во Република Македонија. Тоа е за мене ваквата реакција на судскиот совет е непримерна, неуредна против еден обвинител за организиран криминал кој треба да ја штити уставноста и законитоста во Република Македонија, тој да го напаѓа за своите реакции, а не презел ниту едно дејствие. Мислам дека... Ние не зборуваме за жалбена постапка, ние зборуваме за приватна СМС порака од обвинител во постапка до судија кој одлучувал по предмет. Вршител на јавна функција, нема приватна и јавна. Со закана за финансиска истрага уште пострашно. Против секого може да се направи финансиска истрага доколку смета обвинител дека да се направи, ама не преку СМС порака да се сега тоа се организира, јас тоа викам така, можеби непримерна е реакцијата. А иначе тоа не е дејствие врз основа на кое она ја злоупотребила службената положба или му се заканила на некој судија. Дали е сега прашањето, повторно ќе го вратиме назад, дали станува збор за пред донесување на одлука или после донесување на одлука? Па според СМС пораката што објави апелација, цитирана е откако, ако ти со советот сте ја пуштиле катица, значи веќе од кога се случило. Значи судијата претходно одлучувал која е заканата за да биде судијата спречен да ја носи својата одлука. Значи, сега станува збор за последиците кои произлегуваат од одлуката, а не е дека судијата бил спречен да ја носи одлуката. А финансиска истрага? Финансиската истрага, рековме, против секој граѓанин во Република Македонија, кај што има индици за стекнување на имот на противправен начин, со дружење со случаи или со учествување во случаи каде што има криминал, секој може да биде испитан за својот капитал. Меѓутоа не се најавува преку СМС порака, е спорно. Оставете вие, тоа е неизина мисла, тоа не е дејствие. Дали вие како адвокати сте учесници во постапката, од другата страна во постапката, како се тоа влијае на вашите права, на еднаквоста во постапката, на оружјето, на еднаквост? Прво, неспорно е, ова што го зборуваме, дека ние адвокатите, ја немаме улогата која имаат адвокатите било каде, ние сме странки, али воопшто не сме рамноправни со обвинителството. А за тоа пак доаѓаме кој е виновен за тоа. Ако обвинителството е странка, ако адвокатите се странка, имаме суд. Значи, судиите се криви за однесувањето и на обвинителите, и на адвокатите. Вие не може да дозволите обвинителите можат слободно да разговараат со судиите пред судење, адвокатите ние се чекаме пред врата. Добра е праксата сега, што гледам, од Оделот за организиран криминал, бидејќи исто обвинителите чекаат со нас пред врата пред да одиме во судница. Значи, рамноправност не постои. А за тоа пак ќе дојдеме. Не сите суди, но судовите се криви. Значи, ние имаме проблем во судството кој не сакаме изгледа јавно да го изнесеме,
некој ево го изнесе. Добро е што се отвори. Не имаме сериозен проблем. Значи, не се работи сега за случајот Катица, вие мора да сватите дека Катица Јанева беше специјален јавен обвинител. И затоа, можеби, во моментов, или што го кажете случајот со разрешувањето на председателот на Врховен суд. Мислите ли дека тие се клучните луѓе во судството? Не. Вие имате суди кои буквално одлуки носат, кои нема никаква врска со правото, и јас знам ден денес никој нема никаква последица. Ние, адвокатите, тоа добро го знаеме. Бидејќи сега дојдовме во ситуација, јас, например, сум имал прекин во адвокатурата, но од кога ја обновив адвокатурата, јас ви кажувам дека не може да сте сигурни во ниту една постапка која сте повеле, ако претходно сум имали некое мислење, дека оваа постапка не може судот да ја одбие, сега не. Сега ви имате организирани ситуации каде како адвокат не можете да се справите без разлика кој капацитет го имате. Затоа што судиите, а посебно ви кажав, целиот акцент е ставен на кривичниот суд, на овие случаи кои се водат, може би со право. Јавноста е заинтересирана, али другите, исто така, луѓето, за некого е проблем 1000 денари судски спор, за некого е проблем 100 денари, ко за некој што е 1.000.000 евра проблем. Дали мислите дека тие тоа имаат мали проблеми, за нив големи? Значи, ние ги забораваме. Што се случува со извршувањето, што се случува со судовите кои одлучуваат постопански предмети, што се уништуваат фирми, организирано се уништуваат фирми. Јас ви го тврдам. И вие никако не можете да дојдете до правдата, затоа што постапката кривична, ако ја покрените, трае долго. И ви кажувам дека тие се уште дел од тие одели, од стопанските судови, си права што сакаат, никој не реагира. Судскиот совет точно знае за сите овие неправилности, ништо не реагира. Господин Новаковски, вие бевте дел и од исто бевте адвокат во 27 април, првиот за насилствата во собранието. Значи, таму имаше дисциплински постапки за многу непостапување долечно. Вие ваква порака да пратевте до судија, ќе бевте или казнети со енормна сума? За не ве разбрав, за која мислите имаше дисциплински? За оваа порака на Вилма Русковска, вие како адвокат да ја пратевте до судија, какви ќе беа последиците? За вас? Па не мислам дека би биле некои страшни. Немаше казнат да бидат? Може би парично да бидат казнат. Не знам која друга казна би била. Истото прашање. Сега, ако дозволите видите, малце... немојте да ме... Сега, конкретно... Како еднакви странки во постапката, мислам. Значи, видите, генерално ние имаме проблем во судството, вие сега за оваа реакција. Упорно, значи, по емисија, за тоа ќе ја потрошим. Добро, спремни сме. Јас ја менаџирам емисијата, а и јавноста... Дека, прво треба вниманието на јавноста е институцијата која е надлежна, а тоа е Републички Советот на јавни обвинители, нели закажал да се види која каква била причината. Дали била човечка, моментална. Не можеме ние сега да судиме некого затоа што мислам дека не е коректно. А постапката дали некој требало да ја направи во било каква ситуација, за тоа си одговара самиот, но за 27 го споменавте и не сватив која е паралелата, која е споредбата. Ние бевме казнети парично, затоа што напуштивме судење. Решивте да бойкотирате. Па сега. Ама пред тоа обвинувавте за нечовечки услови во постапката. Трајање долго на процес без паузи, рочишта и така натаму.
Добро, ние се ги превземавме правните мерки кои стојат на располагање. Значи, писмено, значи, ние може би сме употребили некои зборови кои не треба во тој писмен допис, али поради писмениот допис не сме имале последици. Тоа сакам да кажам. Не е само прашањето на функционирањето на судијата. На судијата треба вие, како власт, да му створите правна основа за да може да постапува на овој начин. Ако го погледнете основната критика на Мајкл Карнавас за одредбите на Законот за кривична постапка, сами ќе видите дека бил тој хибрид на закон, направен од акузаторната постапка, тоа се мисли од англосаксонското право, кај што на судијата му се ограничуваат одредени права во изведување на доказите, а пак на адвокатите и на обвинителите му се даваат правата за кои воопшто во Република Македонија се уште ниту еден факултет, ниту еден студент не завршил такви студии. Се мисли на обезбедување на докази во истрага, се мисли на поставување на вкрстени прашања, се мисли на официјалната максима на судот, на правата на судијата да одлучува кој доказ ќе го изведе, дали ќе го допушти, ќе го дозволи тој доказ да биде изведен, и на крајот, иако по акузаторното право на судиите му е одземено правото да одлучуваат за вината, покрај правата кои му ги дава на обвинителството да изведуваат докази, што вика колегата, да ги изведе доказите само кои одат против обвинетиот, а не извел ниту еден доказ, а е должен, согласно на одредбите од Законот за кривична постапка, да изведе докази кои му одат во полза на обвинетиот, тогаш апсолутно се поставува објективно прашањето. Дали при ваква законска правна основа странките се еднакви во постапката? Тие не се еднакви. Не се еднакви затоа што во обвинителството и истрагата тој ги изведува кои сака докази, кои му одат во полза да биде некој обвинет, не да биде обвинет и казнет за сторено кривично дело, туку за успешна работа на обвинителот или по задача на телефонско право кога ќе му се јават на некој да биде казнет и осуден. И на крајот судијата, имајќи ги тие право да одлучува кои докази ќе ги изведе, а тоа се за него релевантни, автентични докази кои индиректно и директно ќе утврди фактичката состојба по слободното судијско убедување, јас мислам дека подхитно треба да се направи хитна реформа на законодавството, за да може официјалната максима или правата на службените органи и правата и слободната диспозиција на странката, а тоа е ние адвокатите и странката, да се изедначиме во правната силина на можноста да ги употребуваме правните инструменти во текот на постапката, дури и да му се одземе на судијата да одлучува за вината, а поротата да му биде само како декор на судењето и што ќе каже главниот судија, поротниците само аминуваат, да се најде друг начин на носење на одлуките каде што поротниците сами ќе одлучуваат без да можат да добијат било какво влијание од страна на судовите. Дури тогаш ќе може да прозбориме дека странките се еднакви во постапката. Од тие причини сметам дека денеска во Република Македонија е применет Келзеновиот принцип, кај што судството се одвои од власта, не е обезбеден системот чек-баланс, а тоа е кочница и равнотежа, тој одлучува по своја совест и ведување, а тоа е основот за кој сега зборуваме, рушење на правната држава, уставно-правниот поредок, критиките од цела меѓународна заедница,
неможноста да влеземе во НАТО, неможноста со Европската Унија да разговараме, неможноста да ја убедиме јавноста во Република Македонија дека одлуките на судот се валидни и се согласно на закон. Според ова, делот дека со вакви суди во Европска Унија нема никогаш да влизаме? Тоа е основната забелешка на Прибе, ако ја гледате страна 4, каде што на Академијата на судиите му дава основна критика, кај што го упатува и му вика дека на ваков начин, кога сте дозволиле да одредени судски мотници и политичари одлучуваат за именување, разрешување, наградување, решавање на предмети, тогаш никогаш ние не може да бидеме правна држава и држава во која владее правото. Ние не може да бидеме дел од Европската Унија, ние не може да бидеме членка на НАТО, зашто сите западни земји основен принцип кај нив во уредувањето на државата е fiat justitiat pereat mundus, а тоа е нека биде праведно, па дури и светот да пропадне, а праведноста кај нив е владење на правото. Господин Новаковски, јавноста многу бурно реагираше на пуштањето на Јанева од притвор во куќен притвор, односно замената на мерката притвор, куќен притвор. Обвинението е прифатано, судењето почнува на 3 декември. Според дел од нејзината одбрана, нема веќе влијание врз сведоци, нема влијание врз истрага, нема кај нас со оглед на сето она што ни се случуваше изминатиот период, очигледно станува секогаш опасноста од бегство. Меѓутоа, ние во минатото видовме многу контраверзни исто така судски одлуки во однос на притворите. И веќе го споменам поранишниот директор на УБК Мјалков, еден ден влагаше во притвор, другиот ден излегуваше и така натаму. Нели според принципот на судење на човекови права, ако се обезбедува со помала мерка присуството, таа се определува. Зошто толку бурни реакции за Катица Јанева? Добро, тука има повеќе сегменти за тоа зашто се реакциите бурни. Значи, тоа произлегува од разочараноста на граѓаните во судството. Значи, проблемите се многу подлабоки, а ќе дојдеме и то накратко за реакциите зашто се така бурни. Значи, не може да очекувате вие граѓаните да го познаваат правото како што го познаваме ние, да кажем. Во однос на примената на новиот закон за кривична постапка, на голем дел од фелата не им е до крај јасно, па не може да очекуваме и граѓаните да не сватат, да им објасниме ние како сега, како било претходно, кога имаше истражни суди, кога имаше друг начин. Јас сметам дека ние не бевме спремни за примена на овој закон за кривична постапка. Неколку пати се одложуваше, но на крај се одлучи да се оди во правец кој мислам дека ги покажа уште повеќе слабостите и нееднаквоста. Ние никогаш нема да бидеме со обвинителството рамноправни и од други причини, не само од овие. Значи, не се створија услови за да се обезбеди, затоа што ние како адвокати од сите случувања што ги гледаме, што ги слушаме, значи во задниве години, никој нема да верува сега и во судија да донеси најисправна одлука. Затоа треба да бидеме коректни, тука и новинарите, и сите кои ги пратиме судењата, затоа што стварно треба да се види, има, например, некогаш вистина причини некој да оди во куќен притвор, луѓето реагираат бурно, затоа што предходно слушале за тој случај се и се што. Значи, јас ќе ви кажам, не се само овие случаи вие кои ги споменувате. Значи, има многу луѓе по судските ходници кои имаат своји проблеми. И тие се соочуваат со неправдата која има во судството, дали се со одговлекување на постапките, некои се не по вина само на адвокатите, вие имате одговлекување и по други основи.
И сега конкретно. Дел од одлуката Се беше работеше здравствен. за формирање на специјално јавно обвинителство. Се донесе посебен закон. Очекувањата на граѓаните од тоа специјално јавно обвинителство беа кренати многу високо. Значи, вие знаете што се случуваше после Пржинскиот договор, како се бираше специјалниот обвинител, значи се очекуваше премногу. И нормално да е критиката на таков функционер во моментов насочена и треба да е поотпорен на тоа влијание. Значи, затоа е толку актуелно ова што се случи. Значи, вие разбирате дека се уништи еден орган кој беше формиран, кој беше екипиран, на кого му беа дадени огромни средства и буџети, и на крај дојдовме со постапки, кои јас ви кажувам, не знам што се случувало, али сега повторно да се обвинителството за организиран криминал, оделот, во оквир на редовното обвинителство, вие не знаете со колку мал потенцијал работи. Во повеќе наврати Тоа е на причината. обвинителката Русковска кажано. Добро, и јас да кажам, вашиот бидејќи клиент го приметувам тоа. Јанева исто така во одлуката за пуштање во куќен притвор беше апострофирана незината здравствена состојба и кај вашиот клиент беше исто така дека има здравствени причини. За Бојан Јовановски, кој што се уште во шутка, пред 2-3 дена неговиот адвокат одржа, јас би кажала, драматична пресконференција на која што кажа дека буквално на Јовановски животот му виси на конец, дека му е животот загрозувачка состојбата критична и така натаму. Како Јанева и Милевски се дума Буки 13 уште во шутка? Видите, јас прво Ке се работувате со обвинителството? Верувам дека колегата, кога излезе на пресконференција, сигурно имал сериозни причини и кажа дека, колку јас тоа го пратев, значи дека има причини и то сериозни, здравствени, да судот одлучува. Значи, судот ќе се одлучи, кои се другите, зашто тој е одбијан или како, не сум во тек, но повторно се враќаме на законот за крична постапка за кој не сакате да ме послушате. Значи, таму ние прво немаме спогодба со обвинителството. Знаете која хајка беше една недела за исказот на Зоран Милевски? Зошто не го дадовте? Дали мислите дека тоа беше во ред? Зошто не го дадовте? Зашто да го дадеме исказот? Зашто да го дадеме исказот? Кога исказ се давал во таа фаза? Дали јас го имам исказот на Катица Јанева која беше повикана со адвокат? Не. Одбраната Значи, и ние на Јанева треба- и на Видите. Јовановски ве прозва. Видите, има ли обвинение према Милевски? Има обвинение. Има. Паѓаат во вода сите можни спогодби кои беа споменувани во јавноста. Значи имаме обвинение. А како ќе настапиме ние на судењето? Исто тоа е тактика на одбраната. Значи, точно се знаат што може. Можеме да признаеме вина, можеме да не признаеме вина. Значи, тоа зависи од доказите со кои се соочиме. Сега ви прашувам јас. Значи, дали мислите дека беше во ред тоа што се случуваше за исказот на Милевски? Дали мислите? Господине Новаковски, ја поставам прашање, да Не, ја не не. мислам. Вашите колеги Дуковски, Фрчковска, Кадиев ве прозва Не. јавно за исказот. Да им го дадам исказот. Во изјава беше. Дозволите да... Не, прво и Секунда. прво тој го даде исказот како осомничен. Така? Тој осомничен, не е сведок. Излегоја некои искази и од сведоци, видовте во јавноста. Значи, во случајов, исказот во таа фаза никогаш не се давал. А сега го видоја исказот при оценка на обвинителен акт, така да им е јасно до каде работава. Само и ќе ви дозволам подолго. Ќе признаете ли вина? Односно, дали вашиот клиент ќе признае вина на Не сме судењето? ние уопште до сега размислувале за признавање на вина. Меѓу таа опција?
Постои во законот, нас не дава законот. Извинете. Непримерно е на ваков начин, на ваква емисија да решаваме одлуки на суд или да предлагаме одлуки на суд, да даваме одбрана за одреден случај. Непримерно. Јас сакам да зборуваме за системот. Господине Туче Гушев, господинот Новаковски е адвокат на Разбирам. обвинет во случајот рекет. Вие Судењето знаете почнува дека, другата недела. Согласно на член 2 став 2 од Законот за кривична постапка, забрането е воопшто и да се истакнуваат докази и да се кажуваат докази во јавноста, кои ќе му ја отежнуваат положбата и на обвинителството, па и на обвинетиот Еден како доказ не искам на странка. господинот Новаковски. Па како вие сами кажувате кои се причините, зошто се причините? За да се утврдат причини треба да се кажат факти. Ма тоа се причините во однос за притворите. Друго сакам Тоа да се се јавни одлуки на суди. Јавните одлуки се процесни Зошто се действија донела се нека уште одлука? при незавршена кривична постапка. Определувањето на мерката притвор како институт е утврдена во членот 164. Таа се определува од тежината на делото за кое сте обвинети, а согласно на член 165 од законот, таму има повеќе услови од бегство, од да не ги спомнувам банално да ги... Апропо овие што ги цитирате членови, требаше Катица Јанева да биде пуштена од притвор? Сега, тоа сакам да кажам. Ние донесовме закон за специјално обвинителство, кој закон според мене, бидејќи сум учествувал повеќе од 1100 закони во мојот политички век во собранието и во владата, номотехнички тој закон апсолутно е напишан на најниско правно ниво што може еден закон да биде напишан. Не сакам да зборувам за неговата уставност и неуставност, бидејќи има уставен суд, за тоа требаше до сега и да се произнесе, но сакам да зборам дека секој закон е општо правно правило кое уредува неодреден број на случаеви со исти битни обележи. Кај нас, вие ако го погледнете законот за специјално обвинителство, членовите 10 и 11 од тој закон, не дај Боже, ако умре јавниот обвинител, престанува функцијата на целото обвинителство. Тоа значи дека ние сме направиле човек да биде институција, не законот да створи институција. Ние не се подведуваме на луѓето, ние се раководиме од законите, ние ги почитуваме законите, бидејќи дефинирањето на законот како норма, тој во себе содржи диспозиција, а тоа е опис на дејствијата кои го прават објективното дело, битието, или казната или пенолошкиот дел, бидејќи доколку таа дефинирана норма нема казна, таа не би била закон, не би била казнено дело. Од тие причини тој закон доведе во Република Македонија. Ако го погледнете членот 1 став 3, законот важи 5 години. Тој уште не престанал од неговата правна сила, Последната година во ние септември. немаме Ево, специјално обвинителство. Што значи тоа? Тоа значи ли дека во Република Македонија законите се инструмент за остварување на даден интерес, а не општо правно правило, штитејќи законитоста, правата кои треба да регулира на големината на одговорноста на Катица Јанева баш произлегува од тој закон. Тој специјален закон требаше да ги отпочне реформите на ветингот во Република Поради тоа Македонија. требаше ли да остане во притвор? Поради ова сето што го Притворот направивте? е слободна оценка на судијата. Ние не смееме на судијата да му влијаеме во мислењето и судијата и да погрешил или во правото познато е кога судијата греши се вика ултравирес, тоа се погрешни одлуки на судот, но во институционото судење по сите правни институти кои постојат во законот за кривична постапка, ќе ги провериме тие одлуки дали се законити или не. Затоа не смееме ние од тука да кажеме дали судот погрешил или не погрешил во таа насока. Пауза за реклама.
Добре дојавте назад во студиото на 24 анализа судско-обвинителната војна која што денујува е актуелна во јавноста после тоа што се случуваше во случајот Рекет со пуштањето на поранишната специјална јавна обвинителка Катица Јанева од шутка во куќен притвор, главната тема околу која што вечерва дебатираат Александар Новаковски, адвокат, и Туше Гошев, адвокат, поранешен министер за правда. Имаше многу реакции во однос на спроведувањето на Јанева. Вие сите сте имале притворски предмети. Сето тоа, маскираноста, дури имаше во јавноста дилеми дали е полициска кабаница, дали така требаше да се спроведе, дали намерно полицијата и дозволи да се скрие, намерно ја пред камери ја извади и така натаму. Дали протоколите беа прекршени? Ме прашувам зошто немаше женска полициска придружба. Што мислите вие, ако ставите капулјача на главата, не знае јавноста кој сте, ни што сте? Мислам дека зборуваме за периферни работи за кои и да бил прекршен протоколот. Тоа е сето тоа во однос на суштината на правната држава. Апсолутно ништо не менува од владењето на правото на тој начин. За мене е најбитно што во фактичката состојба на тој притвор веќе само се покажа дека властите, правосудните власти, измеѓу себе не можат да се поднесат од незаконитото постапување на органите. Тоа е практично основната индиција дека нешто треба да се направи во судството. Особено затоа што исто така пред еден месец имаше одлука за исто за притворот и беше одбиен. Јас зборував пред малку дека ако Врховниот суд на Република Македонија не донесе ниту една одлука за воедначената примена на одредбите од Законот за кривична постапка, тогаш судиите и да грешат, ние практично немаме судство, немаме организиран систем. Кај нас немаме единствена примена на законите, кај нас имаме арбитрерно судење, кај нас имаме волунтаристички начин на постапување на судот, кај нас немаме судење врз основа на устав и закон, кај нас имаме судење по слободна волја на судијата. А слободното убедување на судот не е тој како му сече умот да донесе одлука, туку од резултатот на успехот на странките во постапката за докажување на факти. Сега тука се отвара главниот проблем. Новаковски, истото прашање во однос на спроводот, сте имале притворски предмет, имаше многу дилеми во јавноста, многу критики за начинот на спроведување, за изгледот на Јанева, за полициска придружба што немаше, за кабаница, тако воопшто е полициска кабаница и така нето. Јас не гледам ништо спорно во спроводот. Сериозно, не гледам кои се причините и кои се поплаките и кој ги дава поплаките. Значи, вообичаено, ние и кога ќе се одлучи, мислам дека коректно се однесуваат сите во управата и вработените и се знае како оди постапката. Значи, ако имате, ево еден пример, во сите земји, вие самите гледате кога се спроведува некој дека самите се ставаат да го прикријат идентитетот, но таа недоверба во институциите. Таму отварање на дилеми дали воопшто е Јанева. Ја слушнав. Значи, таа недоверба е тоа што го зборував претходно. Ние, се согласувам со колегата, ние треба вистина да сватиме дека е работата сериозна во однос на кавгата помеѓу институциите во правосудниот систем. Премногу е сериозна, како што има во други области. Значи, вие не верувате дека е спроведена според процедурата. Си има постапка, си има поднесоци, кој тоа не го направил или го направил или како требало. Јас не гледам ништо спорно, а можам да коментирам само една сцена видов. Не е примерно јас да коментирам како е спроведена од затворот до дома. Друго, јас сум генерално против притворите. Значи, завршени се истрагите. Завршени се истрагите. Има обвинение. Кои околности ги има обвинителството за некого да даде мислење
дека е позитивно да се оди во куќен притвор, за некого мерка за предпазивост. Самите си одговараат, значи тие даваат мислење. Сигурно имаат зошто го прават, но ние не веруваме веќе и во најисправната мерка. А судовите исто така, но немаат воедначена пракса за притворите. Тоа ви го тврдам најодговорно. Значи нема воедначена пракса. Значи повеќе елементи треба да се видат. Вие се споменавте зашто ова и зашто. Јас сакам и Боки да биде пуштен, да речеме, да се брани од слобода или од куќен притвор. Но здравствената состојба е секогаш на прв чекор. Значи има надлежни кои треба да ја проверат здравствената и да дадат. Сега не сум јас бранител тука, да не бидам сватен погрешно, но во конкретниот случај не треба да ги видите и другите елементи. Може би има други причини. Значи системски никој со никого не си верува и сега прашањето мое, ако има таква недоверба во такви институции кои одлучуваат за човечки судбини, тоа се одразува на сите. Тоа може стварно да создаде уште поголем проблем, бидејќи ќе се стане недоверба, например, дали излегол записникот од судот или излегол од обвинителството. И тоа е недоверба. Значи, имаме проблем. Сега, дали е човечки фактор? Ако е човечки фактор, зашто не се реагира? Јас ќе кажам сега отворено, не се согласувам и со една изјава која беше дадена и од Министерството. Пример, Министерството има надлежности, можда не директни, али треба да се грижи. Така. Па видите, колку време, колку години министер имаме за правда поранешен, актуелен. Значи сега не може како да сега се сватило дека нешто не е во ред во правосудниот систем. Треба веднаш да се реагира, што се чека подолго, полоши ќе се состојбите. Комуницирате со останатите адвокати во однос на одбраната? Во однос на одбраната не, а во однос како колеги да. Очекувате Јанева да признае вина? Не знам. Стварно не. Демишковска судиката Весна Демишковска вчера беше, кога излегоа овие пораки, соопштенија што се ги пратија, меѓу себе обвинителите и судиите, беше на распит викната за истиот случај? Односно за таа отворена истрага за меѓународен сојуз? Повторно стојам на моето стојалиште, да не решаваме поединечни проблеми на телевизија. Бидејќи го нарушуваме принципот... Господине Гошев, тоа е оно што вие го зборувате. Вистина. Значи имаме специјален јавен обвинител поранешен, обвинет. Имаме актуелен судија кој што е викнат на распит. А во моментов е како лице од кој што може да се добијат последни информации, дополнителни. Пак се поставува прашањето. Кога веќе јавен обвинител има обвинителен акт, а кој требал да го гони целиот организиран криминал во Република Македонија, сега се поставува прашањето. Дали во тоа судство не треба да се направат длабоки реформи? Дали во тоа судство не треба да се сменат судиите? Дали не треба за тоа судство да се изврши проверка на секој судија какви одлуки носел? И дали одредени судии со нивното постапување негативно влијаат на целиот судски систем со нивното однесување, го рушат авторитетот и угледот и на оние судии способни кои директно, поштено си ја гледале својата работа. Тоа е ветингот кој што го заговара сега власт. се поставува прашањето. Дали во Република Македонија е крајно неопходно да се направи ветингот? Ветингот не е нешто непознато, тоа е познато уште во 2004 година, кога генералниот секретар на Обединетите нации на Генерално собрание со своје експозе кажува за оние земји Албанија го направи, кои биле, ќе кажам и за Албанија, кои биле во промена на системот, кај што имале конфликт
неминовен е да се направи ветингот. Се мисли, има повеќе модели на ветинг. Бидејќи веќе министерот Спасовски почна да прави постапка за ветинг во Министерството за внатрешни работи. Тоа значи, во Република Македонија подхитно треба да се направи најширок консензус измеѓу правосудството и политиката. Да се направи и дали во оценка, сега во оваа состојба, може да се направи ваков консензус и дали политиката има професионален капацитет за да може да ја направи таа реформа. Сега да кажам. Има два вида начин на зафат со ветингот. Едниот е зафатот дали ќе биде зафатено само правосудството или ќе биде зафатено управата, полицијата, па правосудството. Тоа значи све заедно да се направи ветинг, а тоа е практично прочистување на системот од корупцијата, прочистување на системот од стекнување на права и власти од политичката припадност на секој член во таа партија и на крај интересите кои ги остварувал при ваквиот систем. Треба да се провери и секој судија како го стекнал имотот, како напредувал, на која опција му припаѓал, за да можеме да го деполитизираме судството и да овозможиме владење на правото. Кај нас сега во Република Македонија нема политички капацитет за да се направи таква реформа, затоа што немаме ниту согласност во правосудството да се направи и да се каже како ветинг да се направи, дали да се направи само проверка, како еден вид на ветинг, или пак да се направи разрешување на сите судии. Согласно на член 15 од Уставниот закон, сега вие кажувате дека јавноста не разбира од закон, ама мораме да му кажеме. Ние со носењето на Уставот донесовме и Уставен закон. Во Уставниот закон превзедовме обврски за да можеме да го оспособиме Уставот да се применува. Ние донесовме закони по член 7 од тој Уставен закон, меѓутоа во членот 15 ние направивме генерален реизбор на судиите, но ние тој генерален реизбор не го направивме спремни како што треба да би, како што бил направен во други земји, а сега посебно на Балканот, бидејќи настана промена на сите системи на државите кои произлегуваат од бивша Југославија, Албанија 2016 година го смени Уставот на Албанија, предвиде комисија за спроведување на ветингот. На крај сме, значи вашата поента дека ние во моментов не сме, на крај сме треба да одјавуваме. Значи вие вашата поента е дека во моментов ние немаме ниту политички капацитет, ниту единство за такво. Апсолутно сум согласен дека со таквото парламентарно мнозинство и со таквото судство во моментот ние не сме способни да направиме ветинг во нашата држава. Тоа е моето мислење. И ги оправдувам сите критичари кои веќе се произнеле на таа работа, а посебно морам и еден да пофалам, мојот заменик Бардул Кука како обвинител, и тој исто пишува дека во моментот во Република Македонија нема професионален и политички капацитет и консенсус да се направи ветинг во Република Македонија. Благодарам. Ви благодарам и вас. Многу кусо, господин Новаковски, кусо едно подпрашање на што ќе се темели одбраната на Зоран Милевски Кичевец? Ако можете да ми кажете, ако не на 3 декември ќе видиме? Па, ќе видите со воведните зборови, тогаш ќе кажам точно, не би сакал сега да изнесувам. Очекувате ли вакво прочистување во судството? Има ли Македонија капацитет и волја? Односно политичарите во моментов мислам дека многу тешко се договара за најобични работи. После изборите
може да се створат услови, да се размислува, а во моментов и треба да се причека, но тоа не значи дека органите кои за тоа се одговорни да ги проверуваат судиите можат и сега. Благодарам на двајцата што бевте дел од 24 анализа. Почитувани, јас ви благодарам за вниманието, останете со телевизија 24. Пријатно.